Јавните комунални предпријатија во Виница, Кочани и Берово ќе бидат опфатени со нов 5-годишен регионален проект насочен кон зајакнување на нивната ефикасност, отпорност и финансиска стабилност. Проектот Отпорни и ефикасни комунални предпријатија во Македонија е поддржан од владата на Швајцарската конфедерација преку Државниот секретаријат за економски прашања со грант од 6,5 милиони швајцарски франци и дополнителна национална поддршка од 0,5 милиони франци. Тој ќе се спроведува во 7 општини: Берово, Битола, Кочани, Куманово, Радовиш, Струмица и Виница. Во општините од источниот регион, Виница, Кочани и Берово, проектот ќе се фокусира на модернизација на водоводната и комуналната инфраструктура, намалување на загубите на вода и подобрување на енергетската ефикасност на јавните предпријатија. Дополнително ќе се воведуваат современи системи за мониторинг и управување, како и решенија за поодржливо користење на ресурсите. Инвестициите во комуналниот сектор директно значат подобри услуги за граѓаните и поголема отпорност на локалните заедници на климатските промени. Зајакнувањето на капацитетите на комуналните предпријатија е клучно за одржлив локален развој. Потенцира заменик министерката за животна средина и просторно планирање Ане Лашковска. Овој проект за општините Виница, Кочани и Берово и нивните јавни предпријатија е веројатно спас, бидејќи тие пливаат во милионски загуби и едва се живи. Само водовод Кочани должи над 4 милиони евра и со години не може да се стабилизира. Идентична е состојбата со сите јавни предпријатија во источниот регион, кои заедно имаат долг поголем од 10 милиони евра.